Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, владата да го објави протоколот кој е контраверзен и кој го крие од македонската јавност. Протоколот кој според информациите на бугарските медиуми ја крие суштината на бугаризација на Македонија, промена на историјата, промена на учебниците, прифаќање дека јазикот е бугарски и другите бугарски максималистички барања. Владата предводена од антимакедонската СДСМ го крие од јавноста во Македонија. Ако не е спорен протоколот, тогаш зашто МНР го крие од јавноста и не го објави? Ако протоколот кој излезе во медиумите во Македонија е погрешен, според брифингот од МНР, тогаш кој е вистинскиот? Дали владата свесно прави измама на целиот народ и крие документ за поништување на Македонија затоа што тој во целост е антидржавен? Воедно сакаме да се знае дека информацијата и фарсата во собрание може да им помине, но промена на уставот не, затоа што ВМРО-ДПМНЕ тоа нема да го дозволи. Со просто мнозинство им поминува сегашната информација во собрание, но со двотретинско треба да поминат уставните измени и ВМРО-ДПМНЕ нема тоа да го дозволи. Антимакедонската СДСМ не треба да создава дополнителна штета и треба да го отфрли процесот кој ја загрозува нашата заедничка иднина. Ви благодарам на вниманието.